Нека. Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска-Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Тие сме. Нешто е лошо. Сега ми текна кога се напив. Кафе да се напиеш, бешка пред крај ми е талогот и замисли треба најава да дам, тука ми стои. Не, ти немаш проблем со давање. Една гаргара да дам. Па да почнеме. А ти се случило никогаш тоа? Да. Да? Па затоа ти кажувам. Ништо. И ако има водичка гаргара, и тоа е тоа. И продолжуваме. Да. Да. Лошо на телевизија, во радио, на пример, има копче, знаеш, стискаш, не оди во етер тоа и правиш. А во телевизија нема. Има копче. Ќе поцрвенеш и продолжуваш. Добро вечер. И добре дојдовте во новото издание Никој како на телевизија Телма, како и секој работен ден, така и денеска, петок, 13-ти. Се надеваме дека не ви беше ништо лошо, не ви се случи ништо лошо, суеверија. Слушај, сега имаш суеверија за петок 13? Не, никогаш ти се толку многу петок 13 кога се погоди изминатиот период, да стварно веќе не, да. Не, сериозно, а си верувал како дете? Па може би како дете, да, да. Нели, да, така малку. Дека нешто има, дека да, нешто. Мачка, нели, ако ти помине исто, сум верувал, црна мачка, црна. Порано, сега црна мачка е како бела мачка, што да прави? Да, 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 ама кога ќе ти помине црна мачка, што правиш, не поминуваш прв? После мачката? Не, ти викам, може би порано сум се враќал. Па за порано те прашувам. А, порано, све сум правел. Порано. Тоа, ти се сеќаваш на тоа, ти треба да се пипнеш за коса, треба 12 чекори назад да тргнеш. А зошто за коса да се пипнеш? Не знам, така вика. Чекај да се пипнам за коса. Чекај. Ова твојава. Кој се среќа, носи многу коса има. А, дека. Океј, и денеска ќе биде интересно, веруваме, и ќе се потрудиме да ви го направиме попладнето позабавно. Ќе изнудиме и насмевка и од гостите, ќе изнудиме интересни и песна, одговори, и музика, иако не се пејачи, ќе пеат А море нема до крај. врска, овде караоке правиме за сите. Така е. А имаме и предизвик на самиот крај, така што бидете со нас, веќе добро си знаете. Ајде да ги најавиме одма. Ајде! Изабела Јакимова! Добре ни дојде, викам чека да ја пипнам презимето Изабела. Добре ни дојде. Здраво, пред се дека не сме се виделе. И Дејан Недев, точно на време. Каде сакаш? Можеш на првото таму. Дејан, добре ни дојде. Повели, повели, седни. Прво ви благодариме што успеавте да се изборите низ сообраќајната гужва и да стигнете кој е аеродром, кој од Кисела Вода, директно овде. Од аеродром. Ао, знаеш, му се падна сонче. Тоа е, тоа е, тоа. Е, па тоа е. Нема враќање. Имам едно фелерче, точно. Ама намерно не го мењаме. Намерно, за да биде интересно. Мене затоа ми рековте на првото оди. Не, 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 тоа не е знаев. Томбола е. Така е. Секој ден, пошто, нели, како ја местат сценографијата, кој како го стави, не се обележани, сите се исти. Кому ќе му се падне, тој нека си го носи. Супер, ја ако седнев немаше да се гледа. Да? Па стиго. Дејан барем се гледа. Ајде, како ти се случи тоа, па ја барам. Ја можам и да стојам. Не е проблем. Научен сум. Дали сте добри? Добри? Одлично. Успеавте да стигнете. Успеав. Секоја чест. Огромна гужва. Ептен. Каде фати ти од Кисела Вода? Од горе, од Не, Водно. од горе си врти, од Водно, Да, од да. Кочо Таму имаше Раце. гужва или Не, немаше? не. Немаше толку У многу. задњи момент викам Кате ќе ми ѕвони, ќе ме стави во топ. Готов си. Викам врти. Врти, брзај. Да. Изабела, ти Изабела аеродром ми нема. прати на Вибер мене. Јас си пратив Слика. Еве слика. сум овде. Леле. Колона напред. Леле. И викам, тоа, што да ја одговорам? Тоа е. Среќа. Гледај да стигнеш до Јас си тргнав саат време порано. Оф, оф. Така, да. Така што на време си. Да, сакав да стигнам во 4:30, не стигнав, се разочарав малку, затоа што сум јарец во хороскоп, иако не оди се по план. Јарец си, јас сум јарец, ама никогаш не сум точно на време. Не, ти хороскопот Да, ти измешан. Нешто познато ти гледа. А, тука е проблемот. До лавот, Кај е така? проблемот? А, лавот. До лавот. А и стрелец сум месечина, ако знаеш, кажувај одма. Аман, што направи? Натална, бе, натална. За да извадиме и на рака да, вакво и кафе да удреме на Талак. Ако знае да ми каже. Добро, Па да. не знам до толку, ама јарец и лав, Лоша комбинација. нема да стигнеш на време, Нема ама да ќе си во стигнеш. право. Так, секогаш. Како знае, Изабела. Ајде за другиот гостин, ако веќе. Што си во хороскоп? Што си во хороскоп? Водолија. А што си подзнак? Подзнак вага. Вага. Кажи, Изабела. Па ништо така. Па ништо. Ништо посебно. Значи, добро. Да. Малце лигаво, ама вагата балансира. Е, така. Водолијата? Да, така, Водолијата, малце чудничка е. Не, ама Водолијата летка. Цело време. Да, да. И бара предизвици, ама така знам. Вагата е Вагата па премирува. Е, тоа. Не, на крај ќе пуштам број да се јавуваат и златна Златна Гатачки две. Златна средина сум си. Златна средина. Секогаш вагаш, секогаш вагаш. А ти што си упознат? Супер сум и ја. Супер. Рак се упознат? Уф, уф. А, бикот е добар. Да, жив и здрав. Да, жив и здрав. Добро. 17:15, обично што правите, каде се наоѓате тоа време, тој период од денот? Па јас највеќе сакам да сум дома, за да избегнам гужвата, но со оглед на мојата работа најчесто не сум дома, туку играм детска представа. Кога ви почнуваат тие представи, Изабела? Од наутро од 9. Добро. Кога играме. Додека децата не се легнат. Додека децата не се легнат. Па до 8. До 8. Зависно, секој ден различно. Да. Кога играме по школи и градинки, завршуваат до 1 попладне. Добро. А вака навечер слободна продажба ни е од 5, 6, 7, после 4. Како оди целата таа процедура во создавањето на детска представа и како е одзивот и, нели, какви се реакциите на децата? Може, што е последново што го правите? Каде одите, каде сте? Сега играме новогодишни. А, новогодишни, да, три представи има во наша продукција. Каде е Рудолф, Рудолф Елф и Гринч. Сите три ни се распродадени, што е многу подобро за разлика од лани. Лани малку се мачевме, ама и бевме нови на пазарот, да, па уште не запознава. Сега веќе. Така. А ги играме каде ни отстапат простор, каде направиме добра сделка, да речеме. Што значи тоа? Што значи? Кој е просторот? Секаде, може и во мол, може и секаде или не? Секаде играме. Играме во молови, играме во Синдикална култура, тоа е Синдикат кафичот. Добро. Таму имаат сега уште додатен простор, долу имаат простор за работилници, за представи, за такви работи. Играме во јавна соба или паблик рум, го знаат луѓето горе кај државна. Така. Играме во Салун 1919 и И по училишта и градинки. По училишта, градинки, да. А оно што е интересно, кога веќе збориме, нели, професионално за Изабела, викам, театар за тебе, само тоа, не си викам во некој театар. Не, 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 јас и вика колегиве кои што се надвор од сите театри, викам, сите ми се тука. Направиме за тебе. Да, и си го направиме театар за сите што се невработени се тука. Не, не се. Не, не, слободни уметници се, веројатно тоа е идејата. Само што мојата политика на мојот театар е дека исклучиво работам со невработени актори. Што те испровоцира за отварање на, да го наречеме, твојов театар или твојава фирма? Не сакав да чекам. Нашиов театар, вашиот театар. Не можев да чекам, многу ми беше. Чекај конкурс, па дали ќе те примат, па ваму, па таму, и си реков дај нешто да си работам приватно, па ако испадне да се вработам, Добро ќе дојде. Добро, ако не, сега не ни циљам да се вработам. Не? Па, добро е вака. Убаво ми е вака. Со дечиња, чиста работа. Да, да, и послободно, веројатно. Да. И, а насочени само кон детски представи, кон децата или има и нешто и за посериозно? Имаме во план и за возрасни, малку ни е страв да се пуштиме таму. Јас уште го истражувам тоа поле. Алтернативните театри со представи за возрасни многу потешко се пробиваат, да. Па да, ако на добра представа, ако запали. Па да, ама додека да запали треба многу неуспешни представи, тоа алтернативниот театар многу го чини. Да. Така е. Тука е. Кога зборуваме за тоа, ги, нели, доаѓаат колеги кои што се невработени и, нели, своето место го бараат тука или ти ги повикуваш, нели, тоа е идејата. А околу режисери, сценографи, тоа се луѓе кои што некаде работат или не работат? Ништо, па ги барате добри текстови, добри режисери кои што, нели, ви се пријатели или ги знаете од факултет? Текстови бараме заеднички. Кога некој има добар текст, го предложува кај нас и ние викаме сакаме да го работиме, не сакаме да го работиме. Јас помагам во режија и продукција, благодарение на мастерот Примен на театар, таму научив да работам представи од друг аспект. Соработуваме со драматург Кристијан Крстевски, тој исто така невработен драматург, сценограф ни е Стефан Божиновски, исто така невработен сценограф. И така си се наоѓаме. На кој му треба. Знаете, не е се заработува, ама и не е секогаш се во заработувачка. Во заработката, колку е во тоа да го работиш тоа што си го завршил, а да не биде за ич пари. Така некако си се наоѓаме на некоја наша средина. Да можеш да си приуштиш за живот, а при тоа да го работиш тоа што го сакаш. Да, најубавото е тоа. Така е. Ја, тргнавме ние од Шо прави во 7:15, не успеавме одговорот, 5:15, да, 17:15. Прво тој одговор го чекаме, па после и малку за новиве успеси, карате. Да. Е, па, јас сум ова време на тренинг. Да. Тренинг? Па, нормално. Секој ден. Сега кој е на тренинг? Од Кој те заменува или 18 часот, брат ми. Аха, добро. Да. Поздрав. Брат ми во центарот во Кисела Вода. Таму сме, значи, од 18 до 19, до 21 часот, секој понеделник, среда, петок. Добро. А вторник и четврток сме во другиот центар, во карате центарот Работнички. Аха, така да, во Капиштан. Да, од 18 часот се оние почетници. Добро. Децата, малите, и втора група се више оние што се повозрасни, напредни. Така. А во однос на професорската кариера? Добро ли е? Па да, да, и тоа напоредно го терам. Аха. Што предаваш? На факултет за туризам, алтернативни форми на туризам, каде што спаѓа и спортскиот туризам. Форми на туризам. Да. Аха, спортски туризам. Поврзано со спортот. Може ли од тоа да се заработува? Па може, како не. Значи, под спортски туризам спаѓа све она, организација на спортски ивенти, на меѓународни првенства, на европски, светски олимпијади. Така да, спортот е више бизнис. Да. Да. Супер. Добро. Одлично. Да се пофалиме со новите успеси. Па точно, да. Пред месец дена се вративме од Лима, Перу, каде што учествувавме на светскиот шампионат во традиционално карате, на 22-иот по ред. Така да најмладите беа најуспешни. Најмладите? Да, браво. Да, децата. Тие настапија на 7 ноември и успеавме да освоиме шест медали, од кои три златни, една сребрена и две сребрени и како и една бронзена. И една бронзена. Така да, најуспешни беа Софија Јарчевска, Филип Недев и Камелија Недев. Во своите категории, значи, за деца, во борби, кати и кати екипно, освоија такви значајни награди и можам да кажам во една исклучително тешка конкуренција. Учествуваа 48 репрезентации со над 1200 натпреварувачи. Кои се најдобри во таа нивна? Кои се најдобри како земји, зборувам, кога се работи за меѓународни натпревари? Јужна Америка се исто така доста квалитетни. Да. Пред се Бразил, Перу, исто така Мексико, а во Европа сме тука ние, Полска, Романија, Италија, Браво. Македонија. Значи, на картата сме добри. На светско ниво сме секогаш меѓу првите пет репрезентации, а на европско меѓу првите три. Да. Така да традиционално од овие големи натпревари се враќаме со вака високи резултати. Одлично. Супер, да. Да. Него ја имам едно полуприватно вакво, ќе ми одговори, знам дека си секогаш. Полуприватно, да, полуприватно. Знаеш зошто? Не, знаеш зошто? Заради тоа што спомена и Камелија, сме ја снимале, така го спомена и синот, ако не, ако не, така, тој е внук, а, внук, да. Не да секако, така, да. Муабетот ми е, секогаш има, нели, муабет за тоа, нели, ги форсирате своите. Ајде им кажеме сега на сите луѓе дека нема форсирање на своите ако се тие добри. Видите, како што и ти и брат ти и сестра ти бевте некогаш. На тие такви големи натпревари нема мој твој. Нема мој твој. Значи, јас не сум судија на тој натпревар. Значи, они треба сами искачаат да покажат. И покажуваат тоа што го знаат и што го умеат, што го тренирале. Така е. Така да, колку ќе вложат, колку ќе се испотат во текот на годината, толку ќе добијат. Така е. Значи, сега се случуваат и мали неправди, кога се нијанси во прашање, но тоа јас ги советувам дека треба, треба да прифатат. За, види се, ти таму си една. Не, кога бев помлад, кога тренер за сите, нели, за твоите и за туѓите, да, али сега не. Сега не. Сега они реагираат бурно. Пред се Камелија, да, имаше една ситуација исто сега во Перу. Кажи ми, дали доби Камелија мобилен телефон? Тоа да се договориме. Како после тој линк, така? Да, го има, добро. Вети. Откри што е работа. Тогаш, уште тогаш пред две-три години кога Значи, пред две-три години ние одиме на линк и Камелија, нели, требаше да ни покажат до каде шо и да биде дел од тој линк и ја ја викам, и што сакаш да добиеш како подарок, како освоиш некоја медала? И она како отпушта, мобилен iPhone. А колку имаш? Морав да земам. Што да правам? Колку имаше? Шест тогаш, колку? Не, така беше, да, значи, 6, 7 години, многу малецко. 6, 7 години, да. Ама знаеш како, вака, како од пушка, на линк си кажа, iPhone сакам, ако ја да си прашам сега јавно дали купил iPhone. Да. Така. Она е таква, знае што сака. Така е, убаво е да знаеш што сакаш. Е, у Перу не докажав, Да. се случи една неправда, На Камелија? На Камелија. Така да едвај ја смирив. Значи, толку она тоа го сваќа трагично, дека ќе изгуби, дека нефер изгубила. И млада е, значи, мора искуство да набие за да ги прифаќа тие моменти, затоа што ја и кажав, прави спортисти, вистински спортисти, оние се оние кои што ќе го потврдат резултатот, ама и подеднакво ќе го примат и поразот и победата. Да, да. Супер. Не знам зашто се смеам, се работи за караоке. Ма сега ќе му ја скршам главата. Не, не ти гледам за караоке. Сега ќе му ја скршам главата. Ќе види убаво. А, ќе види судија. А Камелија познавајќи ја може и така. А не, ја смирува се. Не, не, не. Немој, немој, чекај. Надвор од ринг. Па се работи за боречка вештина, така ли, мислам? Не, ова беше шега. Ова беше шега. Добро, одиме сега на оние наши прашања кои што од различни секојдневни ситуации, верувам, ќе извадиме и некои интересни случки и муабети. Ајде. Ајде. Ајде, која е твојата особина која што не можеш да ја поднесеш кај себе? Сите си имаме нешто, некој табиет, нешто. Јас прва? Ајде, нема проблем. Спонтано. Особината која не можам да ја поднесам кај себе е што сакам да ми оди се по планот. Аха. А ти има Ако е тоа воопшто особина, не знам како се дефинира. Да, добро. Ама ако денес нешто не ми излегло како што јас сум си зацртала вчера, Добро. имаме сите фамилијарно проблем. Што значи фамилијарно? Ајде раскажи, молим те. Па, прилично сум нервозна, прилично знам да бидам гласна, да се лутам како Камелија, да речем, ќе те искршам главата. Тоа се ќе ти исто караоке, со карате да мисли. Караоке. Караоке. А ти преска кажа караоке и јас Кај кажав? Па рече на караокето, рекла ќе ти искршам главата, па јас си помислев дека Не, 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 во каратето. За мене караокето е карате. Добро, затоа малце си реков, добро, може Камелија пеела на караоке. Да, може, може, па нешто се случи. Па изгубила. Па изгубила во караоке, да. Не ти кажав, знаеш што ми постави прашање? Што? Кој кажав дека ќе доаѓам кај вас на емисија. Што вика? А мене, зашо не ме викаат? Е, а зашо не ја зема? А не, главна е, шест пати ја спомнав на Камелија. Секогаш кога сме се договарале, нели, за емисија, секогаш била тука, нормално. Така е, нормално си праша девојчето. Добро, си се обидела, Изабела, да надминеш, мислам, да смениш нешто во Па ја освестив оваа година. И? Што правиш? Па ништо. Да не ги малтретираш сите, ај себе, ти малтретирај се колку сакаш, ама други Па не, валда со годините како одат, така сваќаш дека не може све според план. Па ете, се трудам за почеток да се освестувам. И им кажав на блиските да ми викаат Добро е. У реду е, како? Не мора се по план. Да, да, да. Смири живци. За почеток, се понатака ќе видиме. Ајде да видиме. Каратистов шо ќе каже? Особина? Па, што знам, може нешто слично. Бидејќи јас така на некој начин сум перфекциониста во она што го работам. И можам да кажам дека сум онака дечко за све и сакам све сам да завршам и све сам да стигнам. И кој ќе почне да ме гази времето, изгледа сум лош организатор, на своето сопствено време. Да, да ги поделам обврските на други луѓе. Така. Така да може ми е тоа некоја мана. И но на крај се што сум започнал се завршува успешно, но според мои стандарди не сум задоволен. Можело, да, можело и подобро. Можело и подобро. Па добро, и убаво е да викаме се. Убаво е да селиш кон перфекција сега, да, добро, но таа е. Мене луѓе ми кажувале од страна што гледале, све беше супер, све беше окей, ама џабе се нервираш, ја знам дека не е тоа тоа што сум очекувал да биде. Аха. Така да. Добро. Во кои прилики лажете? Лажете ли? Ба, лажеме. Не го продолжувам. Супер си е прашањето. Лажете ли? Сите подлажуваат. Така е. Па сега ќе излажам ако речам не лажам. Добро. Red flag е некој кога ќе каже, јас се барам 100% вистина. Значи, тоа се брише од контакт. Да. Прво е токсично некој да е 100%. Не, стварно е токсично. Па, замисли да цело време да е искрен. Па, во депресија ќе бидеме сите. Мора малце да се, некои работи да се. Мора некоја бела лага да има тука, така, за да има баланс некако. Да преминеме на главното. Кога лажеш? Па кога лажам? Сум подлажнувала, не знам до кога сум останала излезена на мајка ми, на пример. Сум останала. А во минато време, значи сегашно не лажеш? Па нема више, не живееме одвоено, други се годините. Не, па, за Не, не, за дома, генерално. За друго, за друго. Ако ме стопира полиција, знам што подлажуваш? Па ете, брзав затоа што ми е лошо, на некој му се лоши. Можеш солта да пуштиш одма тука нешто да драма да се случи? Не, не може. Не можеш? Да. Не. Ама можам, имам две варијанти. Едната варијанта е да речам лошо ми е, пушти ми, и онда ми рече не може. И да паднеш, и јас да речам лажам. Човек, да, ја, сега. Лажам, да, лажам, пушти ме. Добро. Пушти ме. А втората варијанта? Како? А втората варијанта? Па две кажав, сега да ме тегна трета. Кога таа? Можеби не е директно лажење, ама некогаш знам да ги омекнам ситуациите. На пример, ако била некоја бурна ситуација, што јас треба да ја пренесам на некој, Добро. да пренесам малце во позавиена форма, за да не настане поголем скандал, да речем. А кога другите кажуваат нешто што сакаш да знаеш за себе или ти кажуваат за некоја твоја лоша особина или некоја твоја неправда кон нив, не знам, ситуација и така натаму, како реагираш тогаш? И дали прифаќаш критика? Прифаќаш ли таква, нели? Да. Прифаќам критика, зависно како ми е кажана. Е, тоа е најважно во. И дали е тој компетентен? Е, сега, ако ти е близок, мора да се надоврзаме. Не, ама има разлика од начинот на кој нешто ќе ти биде соопштено, пренесено и како ти ќе го прифатиш. Мислам, сакам критика, ја посебно за работата која работам, многу ми значи кога некој ќе ми каже претставата не беше добра во тој дел заради тоа што тоа, тоа и тоа не функционираше. Тоа е едно. А некој кога ќе ми дојде со егото до плафон и ќе ми рече претставата ти е комерцијална, вие сте комерцијални, кога ќе речам зошто, не знае да ми даде одговор, тога веќе Да. Се нервирам. Не, не се нервирам, само нема каде да оди разговорот, тоа не е ни критика, тоа е еднонасочна улица, тоа. Еднонасочна улица, повеќе е некоја навреда од љубомора, би рекла јас. Да. Колку да се каже. Да. Дејан? Дејан? Па мене сега ми се деси, прашање, ја заборавив што беше прашање. Да, да, да. За лажење, уствари. Па се брзав за да стигнам на телевизија. И ме стопре полиција, свртев на две пуни и позади ротација. Бррр, и отворам и викам, сори. Е, шо сори, вика, сега шо правиме? Викам, ништо, викам, брзам, деца позади ми се повраќаат у колата. А сега Ајде, вика, носи ги деца. Е, па нека, шо сега? Сега, тоа е, заврши. Тоа е. Тука се повраќаат децата. Тука повраќаат. Да. Иначе знам така да подлажам, ама не со намера, него ете така да извадам некого од ситуација или што ја знам нешто да ублажам некоја. Да. Животот ќе биде досаден ако е 100% Така, нели? Да. Мора да има некоја драма. Така. Јас сум приметила во животот кога немам драма, без врска. Чудно ми е. Да. Немам зашто да се замарам, немам зашто да се нервирам. Држи вода, да. Секој ден е. Да не е права линија, со се добро. Да. Ваш омилен измислен лик, ова ме интересира. А, Изабела има еден тон. Изабела има гарант такви, да, децава што ги сакаат, сигурно. А Дејан гарант некој со боречки вештини. Ајде да видиме, не знам. Ајде. Петар Пан ми е мене. Петар Пан. Ако се рачуна детето што не сака, па да, се рачуна, па нормално, измислена. За кого? Како? Знаеме и зошто, претпоставувам. Па Изабела Пан ми е уметничкото име, така по Петар Пан. Да. Да. Ти уште си дете, сакаш да си го негуваш детето во себе или секој актер треба да е дете? Мислам дека секој човек треба да е дете и да си го негува детето во себе. И многу си го негувам детето во себе. Обавезно за Нова година сега си купив цел сет вовчиња. Обожавам вовчиња. Јасно. Си ги наредив пред телевизор како украс. Добро. И многу ми е убаво. И јас си направив, поделка ми. Па со памуци, со све. Значи, многу ми Така, па ми се замата памукот у вовчето. Па. И ич не ми е гајле, Ич не ми е гајле. Ќе искоментира или ќе ми пререче. Живеам за себе. Да. Супер. Мене ми е тоа топ. Така. И диносауруси сега купив. И диносауруси. Ау, чекај, чекај, чекај. Што правиш со диносауруси? Си стојат во вака во стан, кога ќе влезам, си ги гледам. Од кога тоа? Е, е пасија? Од кога се преселив сама да живеам. А, ја мислев од дете па ги собираше, па сега само ги префрли. Ама, јас од дете сакам возови и диносауруси. Добро. Ама моите биле по сега чекај, не може. Растеш, се знае што ќе биде. Јас кога се соотселив, си реков, абе, јас сакам тоа дете да си го негувам. Својата желба. Да, и си така лично за себе, не е ништо што преминува во дијагноза, туку е колекционер на диносауруси. Вовчиња. Вовчиња, тоа не е лошо. Измислен лик? Што знам, дали е измислен Дедо Мраз? Дедо Мраз? Дедо Мраз. Не, не постои. Не постои Дедо Мраз. Постои? Постои во Театар за тебе, го имаме. Го имате? Да. Требаше да го донесеш. Да. Двајца имаме. Вистинско име Дарјан Петров и Ане Блажевски. Добро. Видиш дека постои? Да, се сложуваме и ние. Постои. Имате ли свое мото, дечки? Веројатно во спортот мора да има некоја таква што те води или некоја што тато го кажал, некој што го кажал, некој од овие луѓе во кои што со традиционално карате се бават со години. Па да, може, да. Да бидеш упорен до крај и да не се предаваш никогаш. Да. Обично и учителиве, карате учителите, нели? Да, има такви некои убави поенти, свои мисли. Мисли. Така е, да. Моето мото е од татко ми. Добро. Да, се што работам, да работам чесно и искрено. Чесно и искрено. Да. И тоа ми е. Паметно. Паметно. Која е особината, баш ме интересира сега во ова време, не време. Што не ви се допаѓа кај другите? Кај другите што имаат заборавено да се забавуваат. Тоа не ми се допаѓа кај другите, а не ми се допаѓа што многу луѓе се егоистични и што си прават работи зад грб. Луѓето меѓу себе. Да. Дури на некој кога ќе му дадеш се, знае да ти изигра многу опасно зад грб и да те натера да престанеш да веруваш уопшто на луѓето. Тоа е многу голем проблем кога ќе се јави кај еден човек. Кога нема верба. Па да, знаете, и во понатамошни односи на било кое ниво, дали партнерски, дали пријателски, дали фамилиарни, претставува после проблем, се пренесува и е огромен проблем. Што не ти се свиѓа кај другите? Кај другите не ми се свиѓа, на пример, ја, ете така, минатото сум имал блиски релации со одредени луѓе. Не ми се допаѓало што, на пример, кога сме заедно, му се доверуваш све, знаеш, а од друга страна си слушнал па дека те оговара. Раскажал све. Да. И така, дволичност. Не ми се допаѓа. И тоа. Тоа, дволичност. Па добро, не е малку. Па да, удривме во сегашноста, малку сериозно, ама тоа е тоа, такви се прашањата. Сегашноста. Да. Добро. Кога сте биле најсреќни, ајде малку сега во позитива да свртиме. Вака одма асоциација, тогаш бев најсреќен. Годинава. Цела година? Што се случи? За нешто, некоја одредена Заради представива, заради Јас пред оваа година имав многу жалење. Таа не ме вработува, вака, така. Оваа година единствен проблем се моите синуси, Добро. кои евентуално ќе најдам решение да ги отпушам, ако така се користи терминот. Ама јас сватив дека во животот, цел живот сум ги работела двете работи што највеќе ги сакам, тоа е келнерство и глума. Пред да работам Театар за тебе, работев келнер, супер, сега работам Театар за тебе, си правам представи со тим што многу го сакам, имам супер живеалиште, имам супер фамилија. Тоа е тоа. Задоволна си, Да. така е. Така е. Одлично. Имам диносауруси, вовчиња. Да, да, да. Браво, Изабела! Треба друго. Изабела Пан. Добро. Па, веројатно, кога ја добив Камелија и подоцна Таде. Па, нормално, претпоставувам. Секогаш е тоа, тоа се моментите. Тоа е реалност, тоа е суштината на животот. И секако моите успеси Така е, на второ место, значи, као помлад. Така да постигнав све што можеше да се, мислам, освоив све што можеше да се освои во светот на каратето. Така да сега пак Камелија ме прави уште посреќна. Затоа што тргна по моите стапки и ете го сасака тој спорт и почна да нижи и таа резултати, да. Одлично. Добро. Добро. Каков талент би сакале да имате, а немате? Да јадам и да не се дебелам. Е, јас сакам, но и мене се приклучува кон честитките, така, не, но? Кон талентот. Многу сакам. И јас многу сакам. Постои ли некој таков што ќе смисли такво нешто? Постои. Е, што? Не бе да смисли, има такви луѓе, јадат како дупнати, имаат 20 кила што се креват, ќе се убијам, значи. Ама они па пустите, па имаат проблем. Метаболизам. Да. Абе, имам јас и метаболизам и се, ама не иде. Не иде. Мислам дека ако испијам чаша вода поише, следно сабајле. 3 кила. Па не мисли така, прекини да мислиш. Па не пи вода. Дејан, некој талент што сакаш да го поседуваш, а го немаш? Знаеш да готвиш? Знам. Знаеш? Да. Добро. Вика бе, ја алудирам на На шо? Не. Пеење нешто. Па да се надобро. Не толку пеењето, колку играњето. Да, играње. Да. Те бива или сакаш да те бива? Сакам да ме бива, не, сега, играм ја, ама онака, ништо посебно. Да, да. Знаеш ли што сакам да ти кажам? Али сакам танго да научам, сакам валцер, сакам. Знаеш што, си се обидел никогаш карате такви, тие како се викаат, да ги употребувам катите кога е музика? Да, има. И? Има, значи, тоа е И не дај Боже партнерка да му видиш. Не, не. Караоке катите да игра. Не, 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 има сите, па сите ние демонстрации што ги правиме на некои настани се со музика, да, и многу добро изгледа, да. Мене така ми викаа на факултет. Како ти вика? Јас сум многу, немам флоу во движење. Значи, не сум Не сум некој танчар. Танчар принца. На академија имавме и патем тренирав 2 години кикбокс во период кога одев на ФД. Добро. И се што правев ми беше ха, ху, нешто, а? И ми дава круто, професионална деформација. Да, и тука имав се набив, како ѓуленце набиено, такво луто. И ми даваат некоја улога, нешто принцеза, нешто па ме носат, па нешто, па не знам. И професорката ме гледа и ми вика, вака ми дава ливче и ми вика, ова е бројот Ивана Коцевска, балерината. Да, ја знам. Поздрав до неа. Да. Оди, вика, кај нејзе на боди флоу. Викам, зошто? Абе, оди, оди, вика, еден месец, оди, малце да те Да те опушти. Да те опушти. Кикбокс. Принцеза да те направи. Ивана принцеза. Па оди, не. Како ви кажа, одма тркачки коњ не беа. Еден месец ја кај Ивана лета и нешто прави. Лета. Нешто и завршува часот и ја на огледало правам. И Ивана само викаше, престани, престани со тој бокс. Чекај, сега молам Бубе да ни пушти две фотографии. Да. За да одиме кон караоке. Имаме како инсерти, да, и малку да го спомнеме и Тоша, кој што, нели, голем дел од времето слободно го поминуваше и со тебе. Така е. Па нормално му ја пренесе и љубовта кон каратето, така ли? Ти беа едната? Не, он си имаше љубов кон боречките спортови. Кон кикбоксот, он тренираше кикбокс, да. Да, во Крушево, Прилеп. Аха. Имав убаво другарување, убаво е да се потсетиме, За една нова година. Аха. Заедно со Тамара и со Џоле. А, и со Џоле. Да. Добро. 2007, мислам, ова беше Инсомнија таму. 2006 или 2006, 2006 или 2007. Да, 2006, Кажи ми, само некогаш си се обидел на некоја свирка на Тоша да пееш? Мислам, пееш на журки, пееш вака. Што? Не? Не баш. Ама сега ќе пееш. Не ми текнува дали на караоке. Али си потпевнувам, да. Си Ама денеска ќе пееш. Нема цела песна и тоа ќе пееме од Тоша, нели? Така е. Како беше, четири букви? Да, четири букви или Сонце во твоите руси коси. Да, да. Може малку заедно, таман ќе се потсетиме, режија, оставете на сите вклучени, ќе му помагаме на Дејан, не се плаши, тука сме. Така да пуштајте и да испееме малку. Да одиме со текстот, чека ти помогна. Па ја знаеш. Го знаеш така? Го знаеш. Да. Да, да. Да, да. Еве ти сепак. Гледаш? Ја не гледам. И сега. Четири букви од името твое, четири страни на мојот свет. Додека спиеш, убаво. сваќам. Какви пратници сме ја и ние. Ти си најубав свет. Твоите очи вино жито кријат. Поздрав, Огнен. Во него одам со среќен лик. Зборови барам, зборови немам. Никаков тебе не те опева стих. Ајде заедно. Сонце во твоите руси коси, ангел што љубов мене ми носи. Ѕвезди се кријат во твоите очи. Злато мое, одамна чекам да пристигнеш ти. Ајде, уште еднаш, ајде. Сонце во твоите руси коси, ангел што љубов мене ми носи. Ѕвезди се кријат во твоите очи. Злато мое, одамна чекам да пристигнеш ти. Одлично, Дејан! Благодариме за честа, затоа што нормално не успеа денеска. Прв пат си пеел, гарант на телевизија. Прв пат не, прв пат ни на караоке не сум пеел, не сум пеел. Прв пат во јавно. Прв пат јавно. Одлично ти оди. Така е. Имам уште едно. Уште едно пеење? Уште едно пеење. Знам, знам. Спремај се, а имаме уште игри, така што бидете така, после рекламите се враќаме. Никој како Изабела и Дејан ова попладне. Така, нели? Добро ли е? Екипа? Добро. Не, не, ако не ви е добро, да. Да си одиме. Добро. Одамна не сме цртале со затворени очи, така? Да. Да. Имаме нов предизвик за вас. Еве ги двете можности. Само на кај камера да ги видат прво гледачите. Значи, ќе си одберете меѓу овие цртежи, односно лижавчињата или колачето доле. Да. Само ќе кажете кој што одбира, за да не се, нели, повторите, и во меѓувреме, додека го очекуваме нашиот гледач, да нацртаме нешто без гледање. Само кој што одбира? Ставате. Кој што бирате? Изабела? Па, јас мечот. Не е мечот. Колачето. Колачето. Добро. Добро, нема трето. Добро. Да. Ајде, бастунчињата, лижавчињата. Бастунчето. Три, четири, сега. Минута време, не мора кој знае што, колку, Да, да, значи нешто. Само чисто, Дејан, ето. Добро. Добро. Со правата страна е тоа. Океј. Добро, добро. Ајде, почнувајте. Да видиме како ќе излезе колачето, а како ќе излезат лижавчињата, Лижавчињата. бастунчиња во уметничкото дело Па и на добро му оди, бе. Го погања сега. Буриш. Да. Добар е. Браво. Ти провери значи. дали се гледа или не се гледа. Не се гледа, не се гледа. Добро. Е, па толку. Чекај, у средина, што имаше? Машничка? Машничка, да. Ако погодиш кај е средината. Е, тоа ти Машничката. пружам рака и не треба да црташ. Само Само погоди само го погоди. местото. Добро. Кај е, таму е. Во твојот цртеж таму е. Не, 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 Види, ама добро. Изабела, види, Изабела, молим те. Има гледач? Се гледа или не се гледа? Не се гледа. Што да тргнеме? Не, има гледач. А, гледач, чекај само да завршиме, 2 секунди, ќе не почека. Еј, направив утка. Што направи утка? Ако сте готови, кажете готови. Па не знам. Готово. Океј, кревајте. Кревајте. Па Цртежите добар на си. камера. Одлично, Дејан. Еј, она е топ. Ајде да видам. Браво, колаче, браво. Па личат на бастунчиња, што има врска сега, Дејана? Е, па сум ја погодил устата. Гледаш? Да, и машата му е на Дејан погодена. И машата му е. Реално, ова е мојот најдобар цртеж. Најдобар цртеж? Исто ја бев толку добра како тебе. Не? Дејан, ти? Ти оди вака кога гледаш, мислам, без наочари. Па, што знам. Као помал, да, ама сега, што? Сега ништо. Имаме во роденденски понуди цртање на лице за децава. И еднаш се обидов јас да ги цртам на лице, мислам дека плачеше цел роден ден. Цел роден ден плачеше. Значи, а и тоа не ни ми рече тешко, Бетмен, црно да му става. Бетмен. Бетмен, значи црно требаше да му става. Да, да, да. Вриштеше, се увидел плачење. После доби гратис цртање. Три викенда. Мајкл Џордан го направи. Девојката што црта кај нас, си црташе, а јас демек да ѝ помогнам. Да, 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 да. Ај, викам, Бетмен, ништо нема, луѓе, значи црно. Да. Ти се свиѓа ли? А, неќам оваа тетка да ме црта. Добро вечер. Добро вечер. Се извинуваме што почекавте малку, да завршиме со нашава игра, па да почнеме со вашата игра, така ли? Така е. Кој ни се јавува? Олга од Скопје. Олга, госпоѓо Олга, ајде, како сте? Од каде ни се јавувате? Со кого гледате? Ми се јавува, ама не знам Од Скопје со фамилија. Супер. Сите дома на топличко. Да. Одлично. Викендов, како ќе го поминувате? Викендов дома. Дома на топло и на чист воздух колку може. Додуша ќе врне. Ќе врне? Ќе врне од утре и можно и во недела и малку снегче на пониските места. Лале, не. Е, како, ево, како прогнозер, сега ќе застанам со временската прогноза. Ветришта ќе има, северни, и ќе паднат температурите, значи, бидете си на топло. Лошо. Да. Госпоѓо Олга, Молим. Играта ни ја знаете, така? Да. За вас, добро, имаме овде нешто што е поврзано исто така со Нова година, со зима, односно конкретно со Нова година, конкретно со пакетчиња, ајде малку да ви асоцирам, за да добиеме во време. Добро. Што треба да го погодите за да добиете, нели, новогодишни подароци од Флорис, нашите пријатели од Кочани, видовте во рекламите што сѐ имаат. Ајде, почнете. Прашувајте. Ние со Дајсон. Дали е предмет? Предмет, па да. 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 Лампион. А може да помогнеме? Јас спомнав, го има и во пакетчињата. Го има во пакетчињата, не е лампион. Од таму тргнете. Балон. Не. Не. Кукла. Не. Не. Дедо Мраз. Во сите пакетчиња го има, госпоѓо Олга. Чоколада. Чоколада! Така е. И нормално, затоа што ни се јавивте денеска, рековме од нашите пријатели Флорис и за вас убави подароци. Еве, ако сте накитиле да докитите и, така е, и оваа омилена наша елка, која што убаво се вклопува во секој ентериер. Така е. Добро, и лампиони. Дојдете од 15 до 17. Така е, во секој работен ден. Следната недела ќе ве молиме, затоа што навистина се собираат многу награди, односно подароци, кои што, ако не ги подигнете на време, се создава хаос и така натаму. И така натаму, така е, да. Благодарам. Голем поздрав до сите по дома. Убав викенд. Да одиме сега на следно, така? Добро. Кој сум јас? А, да. Кој сум јас? Цк. Цк, цк. Цк, цк, превјуто. Готово. Цк. Зошто? За да не видите кој сте вие. Следната игра Сега ќе видиш. е лик кој што треба да го погодите, односно кој што ви е на глава. Значи, ти погодуваш за себе. Само намести си. Ја прашуваш Изабела за себе. Секој си погодува за себе. Да. Така? Ти имаш личност, пази, само не гледај. Не, не гледам, добро? Не, не. Добро. Личност која што ти е на венчето и треба да погодиш која си ти во моментот. Дејан, исто тоа важи за тебе. На двојка мафнете, да видат и гледачите кои сте. Една тројка, така е. Ето така и двојка. Ајде. Со Дајсон, не како со гледачката што игравме. Значи, Изабела, прашуваш за себе, пошто себе не знаеш која си, така? Да. И го прашуваш Дејан, а он одговара со да и не. Океј. Ајде. Нека биде брзо. Не ве ограничуваме. Дали сум машко? Не. А, дали сум актерка? Дејан, дали прочита која е ора? Да, да. Не, не, па дека се помисли дали сум машко. Кажи. Викам, дали ти прочита? Ајде, ќе одиме од почеток. Дали сум женско? Да. Добро. Океј. Дали сум актерка? Не. Пејачка? Да. Дали живеам во Америка? Не. Во Македонија? Да. Познати се сите ликови што ги ставам. Дали сум плавуша? Не. А дали, не сум плевачка, дали имам над 30 години? Да. Дали пеам фолк? Не. Дали пеам забавно? Да. Да. Забавно, над 30 години, женско пејачка. Но имаше и песни малку, а? Не, два албуми или три. Дали сѐ уште пеам? Да. Многу пееш. Калиопи? Блиску? Па, блиску. Каролина Гочева. Је! Гледаш, да. Ме фати паника малку. Да. Ајде, Дејан, прашувај Изабела кој си? Машко? Да. Пејач? Не. Глумец? Да. Македонски? Не. Амерички? Да. Па не знам дали амерички. Амерички. Па во Амерички. Холивуд. Да, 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 во филмови. Во филмови. Какви филмови? Акциони? Да. Е, да. Да. Боречки нешто? Аха, да. Да. Ван Дам? Не. Не. Чак Норис? Не. Не. Брус Ли? Да. А прво мислев на Чак Норис да го ставам. Сега, не, чекај, Брус Ли ќе го ставам. Кој го кажа Брус Ли, кај си, Брус Ли? Кој го кажа вицот со Чак Норис кога отишол во 8 сат во школа? Кој да памти? 55-та емисија ни. Како беше? А сите други 7 и пол. И зошто вие сте дошли 7 и пол? Онака да си поседиме пола сат. Добро, супер. Океј. Ќе пееме? Е, па, ајде. Ајде, па, време е да пееме. Избор. Тоа е тоа, што да правиш? Ама мене ќе ми треба текстот. А, ќе го најдеме, да. Е, или Неправда. Не, ти го имаш текстот. Еве ти го текстот на телевизор. Добро е, се снајдов. Тебе ти е матрицата со текст, така да ќе можеш да го читаш долу. А, и ќе оди и текстот во позадина. Да, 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 абе, спремни сме ние. А, јас сум подобра. Привилегии. Не, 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 нема да пее никој, туку само текстот долу ќе го гледаш. Не, не, ќе пее. И ќе пее? Може и да пее. И пее? Ајде да видиме. Ајде, нека почне. Ајде видиме. Кој да ги памти, мислам, сите секој ден. Пуште. Али текстот, еве ти го. Еве го. Неправда, лева патика. Тест, тест. Тест, тест. Еден, два. Ја примила. Не, Алпина. Но немам ни за грина. Мамо, мамо, спаси ме. Сакам женска луда фина, да биде како Лина. Мамо, мамо, спаси ме. Неправда, па тоа е неправда. Имаш ти, немам јас. Сите велат дека многу барам. О, барам, барам, но немам. Добро движи, така да, ајде уште малку ќе ја продолжиме. Добро, добро. Да, да, да. Сакам да сум славен, насегде да сум главен. Мамо, мамо, спаси ме. Уф, што сакам да сум славен, кај Кети да сум главен. Мамо, мамо, спаси ме. Неправда, па тоа е неправда. Имаш ти, немам јас. Сите велат дека многу барам. О, барам, барам, но немам. Мамо, спаси ме. Ќе те спасиме. Е, фала ти. Е, чекај, а пред да најавиме реклами, да ни кажеш, односно да им кажеш на гледачите, оно што го споделивме сега во меѓувреме. На приемен ја пееш песната? На приемен ја пеев. Зошто, како, што песна? Беше? Зошто? За да не ме примат. Убав одговор, не треба да додаваме ништо. Одиме на реклами и предизвикот следува. широки муабетов, само, значи, за гостите си имаат на надувавање, а за моја Кате, Леле, колку сакам вакви лижавче. Лижење, лижавче. Леле, ете така, Кате, така е. Ако треба, ќе ускочиш со мавање. А зашто ние не сме пробале? Ја никад нема да успеам, ама чисто така. Што да Денес пробаме? Да пробаме голф. Па немало потреба. А Дејан ми вика, сега додека идеше, нели, џинглот, ми вика, знаеш дека порано мене Ненад ме викале? И сега ми текна дека мене... Сериозно? Познавам со нив и по дефолт Ненад, Ненад. Ненад. А тебе те викаат Дејан. А мене ми текна дека сите кога ќе ми го утнат името во животов, Дејан те викаат. Значи, не знам зошто, ама Значи, Дејан и Ненад. Да, да се смениме. Добро. Океј, одиме со едноставно играње голф, нели? Така е. Крисмас голф, со имате топчиња на располагање, секој има по три можности, шанси за да го погоди, нели, Кутивчето. Ја погоди целта, кутивчето. Така. Е, па, ајде, договорете се, кој прв? Ајде. Каратистот. Ајде, каратистот, да видиме каков голфер. Си играл до сега голф некогаш? Па не, не, не се сеќавам. Добро. Ај, одма додека си ми вака во лет. Значи, три обида имаш. Ова е среќна. Ау! Оп, оп. Оп, оп. Добро. Ајде. Тајгер Вудс, а? Ау, че. Да, и пази сега, концентрација, диши добро. Концентрирај се, земи потек како што мислиш. Ова се скина од смеење. Ова плачково. Плачко е или се смее? Плачко е. Се смее. Плачко се смее. Ау, је! Да, не видов. Да, да. Да, браво. Што мислиш? Океј, Изабела, ајде те видиме. Ти си играла до сега голф? На времето. Сериозно, кај си играла голф? Кога се дружам, се зафркавам, ве лажам. На времето така одевме. На времето игравме. Со мене мора кога беше. Не сум играла јас. Од ченто сум. Не сум ја по голф од ченто. Ја, у ченто ми е друго играм. Камај, камај. Индијанци, каубојци. Ајде, бре, Изабела. За малку. Чекај, наме помогни. Добро. А, не, малце, малце, брат. Добро. Одиме втор обид. Добро ти оди. Залетот ти е добар, само правецот уште да го погодиш. Е, сега, ни ваму, ни таму. Ај малку на средина. Ај, ај, ова е последно. Ми се... Браво! Нерешено е. Нерешено. Така, нека остане и така. Тоа е ова. Нека остане и така, нерешено. Дај за камај, камај да виш кој ќе победи. Дај за следната емисија. Чекај, јас од јамови ти ја да пробам. Сакаш? Кај нас се вика нерешено хикеваке. Еве, една топка има, Кате, еве. Ајде. Ајде. Ама ти, слушај, ма ти, Кате, толку си добра, да ти дупчева, односно ова треба да го свртиш од другата страна. Оно круг ќе направи, ќе влезе. Еве, јас ќе го држам. Ајде. Крај, крај. Само да доживеат гледачите да видат што ќе направи. Ајде, браво. Се избори. Ова не е добро. Да, бе, да, сега мани ќе наоѓаме, не е добро. Се е одлично, се е добро. Ви посакуваме убави празници. Ви благодариме што одвоивте време. И си се гледаме некоја следна прилика, многу успеси во се што да работите. И рекоа дека крај, финишито. Готово. Да. Значи, среќна Нова година. Среќна Нова година. Значи, во понеделник се гледате со нас, одморете малку, а во понеделник ќе биде интересно. Ау, Гавазова, заедно со Живко, браво, бе.